Денеска имавме чест и задоволство да презентираме петата презентација, која е завршна презентација. Денеска го предаваме, значи, проектот од проектно-техничката документација за стадионот од 12.000 гледачи на Општина Битола. Сето она што го работевме во изминатиот период, сето она што го имавме во досегашните презентации, денеска се заокружи. И посебно би сакал да истакнам благодарноста за соработката што имавме со Општина Битола, особено со градоначалникот Талевски, кој што ни овозможи да имаме ваква соработка со сите раководители на секторите во Општината. И воедно да кажам дека на овој проект работеа 25 инженери од сите профили, на кои што придонесува со над 500 графички прилози и над 1200 страни текстуален дел на самиот проект. Значи се работи за стадион под Тумбекафе со капацитет од 12.000 гледачи. Знаете дека се работи за две големи трибини и две помали. И веднаш да ви кажам дека она што го нарачавме на почетокот е максимално во неверојатно краток период завршено. Мислам дека и сугестиите кои што практично ги имавме на претходните трибини сега се земени предвид и сите се вметнати во проектот и тоа го забележавме на петтата наша заедничка презентација. А ние како општина станавме првата општина во Република Македонија која што има проект за фудбалски стадион. Порано може би други институции тоа го правеле, сигурно го правеле, меѓутоа како и да е, сега првиот голем чекор е направен, значи општината го има проектот, следува како тоа ќе го реализираме. Веќе и вториот чекор го правиме. Сакам да ве подсетам дека во Општина Битола имавме на реализација на вештачка трева на ќумурното игралиште. Тоа го правевме во договор со Млади и спорт и ФФМ. Овој пат аплицираме на еден многу значаен проект, кој што проект практично ќе биде во соодност на овој проект.